Почитувам председателе, почитувани пратеници, се надевам дека добро ме гледате и ме слушате. Така и треба. Имаме важна тема денеска. После дебатите кои ги имавме со членовите на собраниските тела, клучни за напредокот на евроинтегративниот процес на Северна Македонија, токму на оваа тема, задоволство ми е што денес повторно ќе имаме сериозно да дискутираме можност и да отвориме прашања поврзани со реформите, напредокот и стратешката поставеност на Северна Македонија. Сметам дека собранието е најсоодветното место каде темата извештај на Европската комисија треба постојано да биде отворена. Истовремено треба да биде и главно место каде што доаѓаат пораките за следните чекори во процесот, критиките, но и поддршката за спроведувањето на реформите. Ова е особено важно сега, во последниве неколку месеци од јули минатата година, од кога сме држава која преговара за полноправно членство во Европската унија, кога сме на половина пат на скрининг процесот и кога веќе имаме јасен преглед и насоки до каде сме и на што треба да обрнеме внимание. Со храбри, мудри и државнички одлуки владата во вистински момент направи историски чекор после 17 години чекање пред вратите на Европската унија. Со силна ангажираност за решавање на отворените прашања, и тоа отворените прашања и во однос на реформите и оние со соседите, одржувањето на добрососедските односи во континуитет, реформите во континуитет и сите напори во изминатите 6 години, земјата ја позициониравме на патот кој води до исполнување на нашиот стратешки приоритет. Минатата година државата доби позитивен извештај од Европската комисија, прв по отварањето на преговорите со Европската унија, со генерална оценка добро ниво на подготвеност за вкупната подготвеност на земјата за 22 година. Како и сите претходни, така и овој извештај на Европската комисија представува објективен приказ на ситуацијата во државата и недвосмислено упатува на тоа дека имаме одржливи реформи со нотиран јасен напредок и достигнувања во истите. Сепак, во исто време, конкретно ги идентификува областите каде треба уште многу да направиме и да ги зголемиме напорите за испорачување на повеќе резултати. Оценките од извештајот укажуваат дека во некои области сме направиле и сме постигнале многу повеќе дури од некои земји во регионот кои што преговараат цела деценија. Се уште стоиме, на пример, со најдобри оценки во кластерот темелни вредности, кој е фундаментален и суштински за динамиката на целиот процес на преговори. Слична оценка на подготвеноста имаме и во кластерот ресурси, земјоделство и кохезија, во кластерот конкурентност и инклузивен раст и во кластерот зелена агенда и одржлив развој. Северна Македонија е многу близко до оценките на Србија и Црна Гора. Во однос на кластерот внатрешен пазар и надворешни односи, Северна Македонија исто така е на исто ниво со овие две земји. Процентите покажуваат дека е задржано темпото на напредок или има подобрување во 23 од вкупно 43 области. Но во останатите 20 области има ограничен или помал напредок. Од аспект на подготвеноста, во околу 90% од областите имаме делумна или добра подготвеност. Овие бројки и нашата подготвеност во однос на државите од регионот се доказ дека не назадуваме, туку дека државата има стабилен континуитет и цврсто се држи на реформската агенда и се движи напред. Тоа треба да ни биде мотив заеднички да се посветиме за побрза европеизација на општеството, побрза интеграција во Европската унија, нешто што на граѓаните ќе им значи подобар квалитет на животот, повисок стандард и повисоки можности и дома и надвор од државата. Јасно и недвосмислено, Европската комисија укажа на работата на собранието во доцнењето од приносењето на определени закони како резултат на блокадата како политичка стратегија. Европската комисија исто така забележува пораст на напредокот во други области, во кои што исто така можеме заедно како политички субјекти, а особено политичките субјекти
застапени во собранието да направат повеќе. Забележува пораст на напредокот во правосудството, но бара да продолжи тренд на неговото независно и самостојно работење. Она на што треба особено да обрнеме внимание во предстојниот период е подготовката на новата стратегија за реформа на правосудниот сектор и спроведувањето на стратегиите за човечки ресурси во судство и во обвинителство, каде што треба една цела нова генерација да стапи на сцена по пензионирањето на голем број на суди и обвинители во овие два системи. Извештајот го поздравува и работењето на Државната комисија за борба против корупција со укажување да продолжи проактивно да работи на спречување на корупцијата, вклучително и на случаи против функционерите на високо ниво. Оваа област ќе биде навистина предизвик и сето тоа треба да биде подкрепено за да држи, за да има основа и за да ги спроведе укажувањата на Европска комисија согласно принципот на владење на правото. Од аспект на слободата на изразување и медиумите, извештајот дава оценка дека медиумите имаат соодветна средина за работа, која обезбедува критичко новинарство. Она на што останува да се фокусираме во наредниот период е усогласување со правото на Европската Унија на Законот за аудиовизуелни медиумски услуги и реформирање на Националниот радиодифузен сервис, нешто што долго време се провлекува во извештаите и за што има одговорност исто така и опозицијата во парламент, и затоа повикувам да го искористиме како можност заеднички оваа долготрајна забелешка на Европската комисија да ја решиме, бидејќи овој закон укажува на двотретинско мнозинство при менувањето на или обновувањето на мандатот и на програмскиот совет и на составот на Агенцијата за аудиовизуелни услуги. Во однос на економските критериуми, извештајот оценува дека економијата се опоравува од COVID-19, пандемијата и последиците кои што таа ги донесе, а буџетскиот дефицит и јавниот долг се стабилизирани. Она што треба да се продолжи се реформите за подобрување на фискалното управување и одржливоста на јавните финансии. Бевме прва земја од регионот која се придружи кон сите осуди, санкции и рестриктивни мерки поврзани со руската агресија на Украина, со постигнување на 100% усогласеност со заедничката надворешна и безбедносна политика на ЕУ, која што го представува кластерот 6 од преговорите. Тоа укажува дека сме исполниле нашата обврска дури и пред некои држави членки на Европската Унија, не само затоа што сме најнова НАТО членка како членка на НАТО Сојузот, туку затоа што и сметаме дека тоа е морално исправно. Почитувани пратеници, покажавме дека овој процес ќе го водиме транспарентно и инклузивно со сите општествени чинители. Затоа ве уверувам дека сите наоди и препораки во извештајот сме подготвени да ги дискутираме заеднички и во добра волја. И очекувам заеднички да работиме на исполнување на обврските поврзани со Европската Унија, на кои што граѓаните не обврзуваат и од нас го очекуваат. Во очекување сме Европската комисија да го подготви скрининг извештајот за кластерот 1 фундаментални вредности, како и за кластерот 2 внатрешен пазар. За кластерот 1 дозволете малку повеќе да ви кажам, бидејќи е врзано за извештајот. Треба да подготвиме 3 клучни реформски документи, односно 3 патокази, и тоа за владење на правото, за реформа во јавната администрација и за функционирање на демократските институции. Ние како влада со поддршка на домашни, но и меѓународни експерти започнавме со подготовка на методолошкиот пристап за овие патокази и секако во најскор можен рок ќе бидат подготвени матриците, односно методите, методолошката рамка за создавање на овој план, кој што ќе не обврзува за наредните 7-8 години, односно ќе ни биде реформски план во овие 3 области од сега па се до нашето членство во Европската Унија. Во рамките на патоказот за владење на право ќе треба да подготвиме и акцијски план за заштита на правата на припадниците на малцинствата, заедниците, и тоа е стандардно за секоја држава која што преговара во изминатиот период и по новата методологија и во последните 10 години. Кога веќе зборуваме и за реформите и за динамиката, би сакал да кажам дека темпото ќе зависи од сите нас
И дали ќе ги носиме законите за 3 месеци или за година и 3 месеци, исто така ќе зависи од нас. Дали ќе ги транспонираме и спроведуваме за 3 месеци или година и 3 месеци, исто така зависи од нас. Затоа би сакал да искористам оваа можност да упатам апел до сите пратеници дека усвојувањето на обврските од овие патокази кои што треба да ги реализираме и да ги осмислиме од сега па за наредните 7-8 години е од исклучителна важност за тоа каква ќе биде сликата за нашата држава, за Северна Македонија и дома пред нашите граѓани, но исто така и надвор од државата, пред Европската Унија. Сигурен сум дека постојат услови за сите пратеници да земат учество во создавањето на овој реформски план. Јас можам да ви најавам дека во наредните неколку недели ќе се формираат работните групи кои што ќе работат на 3 акцијски плана и дека ќе добиете покана да испратите своји експерти или експерти на кои што вие им верувате, за да земат активно учество во креирање на тие документи. Не ја пропуштете таа прилика, како многуте прилики кои што ги пропуштивте до сега. Мислам дека граѓаните го очекуваат тоа од нас, но го очекуваат тоа и од вас. Верувам дека исто така апелот на Европската комисија собранието да биде форуми за конструктивен политички диалог, особено кога станува збор за ЕУ, реформската агенда и заедно со владата да работи на планирање на законодавната агенда со приоритет на реформите, но и на уставните измени кои што следуваат, ќе се поставиме одговорно и ќе постапиме исто како и за останатите укажувања. Знаеме дека е најдобро за државата и најдобро за граѓаните кога се работи за Европската агенда и за членувањето во Европската Унија, како и безброј пати низ историјата на овие 30 години независна држава, ќе ги оставиме партиите и партиските интереси на страна, ќе надвладе одговорноста кон граѓаните и заеднички ќе ги сработиме обврските од најголемиот македонски проект обезбедување на членство на Северна Македонија во Европската Унија. Мислам дека за тоа најмногу ќе ни бидат благодарни граѓаните, идните генерации, доколку заеднички, секој со својата одговорност, обезбедиме известна, стабилна и просперитетна иднина. Може би денес тоа ви звучи премногу идеалистички, може би ви звучи смешно, може би ви звучи чудно, но мислам дека изгубените години на нашата генерација и генерациите кои што доаѓаат после нас, но и на оние што беа пред нас, тие изгубени години во дневна политика нема граѓаните да ни ги простат и нема да им ги простат на оние политички фактори кои што ќе решат дека политичките поени од дневната политика се поважни од европската иднина на државата. Јас сум сигурен дека ќе изнајдете сила да го надминете тоа и за оваа агенда, за европската агенда и за сите теми врзани со ЕУ од извештајот и од преговарачката рамка ќе изнајдеме сила да настапиме одговорно и владата во тоа ќе вложи максимални напори. Ви благодарам.